Сега ќе имаме можност да видиме еден мал милион примери на луѓе кои што направиле многу значајни работи во својата кариера и не успеале да добијат Нобелова награда за тие работи што ги направиле. Значи, се работи за мои колеги кои имале значајни откритија. Сега го повикувам професор Рубин Гулабовски, кој ќе говори на тема значајни откритија за човештвото, за кои авторите не добиле Нобелова награда. Само едно сакам да прашам пред да започнете во интерес на времето. Ја мислам дека овие имаат добиено Нобелови награди, или сега збориме само за некои проекти за кои што не добиле награда. Еден од нив има добиено Нобелова награда, Ајнштајн, меѓутоа дека ќе зборувам за друго откритие што е можеби најважно, за кое што требало, а не добил Нобелова награда. Има голем дел што никогаш не добиле Нобелова награда, а ќе се осврнам малку и на некои што добиле, а не знаат за што добиле Нобелова награда. Уката знам дека имаше еден скетч буво, во кој што сега ми кажа дека е точно, одејки по така, покрај Вардар или не знам каде, докај некој долче стигнале, требало да одат на научен симпозиум и дале научен коментар во стилот во ова долче или има вода, или нема вода. Најверојатно. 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 Значи, голем дел од науката во суштина е и таква. Пред две години имав за овој ден на науката едно излагање за најголемите лаги во областа на науката и можевме да видиме што се ке се случеше и каде ке одеше обшеството ако тие лаги беа вистини. Е сега, пак секако, секогаш гледам нешто интересно да најдам за вакви манифестации. Пред да почнам со овие откритија, сакам само да ги поздравам сите тука присутни. Ви благодарам што дојдовте во Олкав број. Пред 20-тина години бев студент на професори мои што денес дел од нив се на бината, дел се академици, дел треба да бидат академици и баш ми е мило што денес и тука се и тие професорот Гливор Јовановски, професорот Камбовски, Старделов, двајца професори кои што треба да бидат по сите параметри исто академици, професорот Стафилов и професорот Боев и се надевам дека многу скоро ќе бидат. Значи, развојот на едно општество, знаете, секогаш зависи од и паралелно со развојот на науката. Без тоа не очекувајте развој на тоа општество. Без тоа е субсахарска Африка секаде. Е сега, знаеме за што се добива се Нобелова награда и знаеме можеби некои кои биле тие што добиле и за што добиле. Меѓутоа многу работи не знаеме. Да речиме, знаеме дека Ајнштајн добил Нобелова награда, така, меѓутоа знаеме дека не ја добил за таа е еднакво на М по С на квадрат за теорија на релативитет Нобелова награда, туку ја добил за еден ефект кој што се нарекува фотоелектричен ефект. Она, најпознатата, фамозна равенка е еднакво на М по С на квадрат, каде што Ајнштајн кажува дека енергијата има маса, ама и масата може да се формира, да се креира од енергија, за незе не добил Нобелова награда. Ајнштајн бил и сигурно е еден од најголемите мозоци во историјата на човештвото, беше прогласен личност на 20-тиот век. Тој имаше толков голем број на откритија во неговите теории, за кои што Нобелова награда се добива сега дури во 2016-2017 година. Тој ги предвиде гравитацијските бранови, искривување на просторот и времето кога има интеракција на две огромни маси на црни дупки. Како ке имаш бран од простор кој што е изграден од ништо? А знаеме, бранот е форма на движење на материјата. Не ме следете во овие работи, не се трудете, само сакам да ви кажам што све тој предвидел од теоријата. Ги предвидел и сите придобивки и може би обстојувањето на земјата врз база на оваа равенка,
Затоа што нуклеарната енергија која сите фосилни горива ќе се на некој начин исцрпат, ќе биде единствениот извор што на некој начин ќе ни го одложи изумирањето на планетата. Меѓутоа, предвидели што се може да се добие како резултат на неконтролирана атомска енергија. Предвидел што се може да се добие и знаел што Хитлер планира со неговиот тим понатаму. И тоа се случило на 6 и на 9 август 45 година во Хирошима и Нагасаки. Значи, за највредната, може би, теорија во историјата на човештвото, тој не добил Нобелова награда. Инаку, знаете, Нобелови награда се добиваат во 6 области. Така, имаме економија, имаме мир, имаме литература, физика, хемија и медицина и физиологија. Тие се 6. Ја нема од природните науки математиката, баш вчера со професорката Пачемска дискутиравме малку. Едно од образложенијата е затоа што во времето кога Ајнштајн зборувал за Нобеловите за воспоставувањето награди, неговата жена имала швалер математичар. Не е точно тоа, затоа што Алфред Нобел никогаш не бил оженет. Значи, тоа е пак некоја анекдота. Пишува дека имал швалерка, меѓутоа знаејќи ги математичарите какви сте, тешка работа дека математичариве добри швалери се. Така да во тоа не верувал. Вториот кој што не добил Нобелова награда и е се уште жив, постхумно не се доделува Нобелова награда никогаш, е најпаметниот ол-раунд жив човек на планетава во моментов. Сигурно сите го знаете, Стивен Хокинг, брилијантен ум, кратка историја на времето, се надевам дека ја имате прочитано, ако ја немате, прочитајте ја, одвојте барем 2 дена да ја прочитате, да видите како таму тој зборува за црните дупки, како зборува за зрачење од црните дупки, како зборува за настанувањето на светот од сингуларитет, од точка во која што сите универзуми се било внатре сконцентрирано. Како овој човек има објаснување за се, како има објаснување за почетокот на човештвото, а видете го со 45 години со латерална склероза, мускулна невронска болест, се бори, кога му е кажале диагнозата, му предвидувале уште 3 до 4 месеци живот, тој живее повеќе од 40 години, 4 пати женет од тогаш и има не знам колку деца. Официјално не знам колку, неофицијално сигурно дека нема да знаеме. Значи, овдека тој имплицитно го предвиде, не математички, постоењето на Божјата честичка. Онаа честичка од која што се понатаму потекнува и се создава. А математички ја предвиде овој кој што е математичар и физичар Питер Хикс во 1964 година, неполни 30 години. Чекаше да биде во ЦЕРН во 2012 година детектирана таа Божја честичка Хиксовиот бозон, за во 2013 да добие Нобелова награда Питер Хикс. Она што е секогаш се случува со научниците е што трудот кога го поставил, тој кога го поднесол на рецензија, во 3 часописи на почетокот му го одбиле. Питер Хикс, овие се, двајцата се уште живи, ова се најголемите мозоци на денешницата, најверојатно. Она што исто така е интересно да се спомне е овој човек, Алан Туринг, човекот кој што спасил најмалку 15 милиони животи, човекот кој што најмалку за 2 до 3 години ја скратил Втората светска војна. Хитлер бил тешка будала, непромислена. Меѓутоа, Хитлер ги собрал околу себе некои од најголемите умови во тоа време. Вернер фон Браун, значи тој што ги дизајнирал ракетите што ги качи американците после на месечината. Вернер Хајзенберг, принципот на неопределеност го знаете. Значи, тој нацист работеле на дизајн на атомска бомба. Среќа, сојузниците го осуетиле се тоа, па таа фабриката во Норвешка за производство на деутериум, деутерирана вода, ја бомбардирале, инаку тој сакал да прави преку тоа плутониумска бомба. Значи, тој го имал до себе еден од оне што на некој начин ни овозможил живот, Фриц Хабер,
кој што добил Нобелова награда, германец, за синтезата на амонијакот од азот и водород под притисок, кој што понатаму е неопходен суплемент за синтеза на азотни ѓубрива, без кој што живењето, земјоделието не може да обстојува. Меѓутоа, тој Фриц Хабер исто така го дизајнирал, го си синтетизирал и тој инсектицид ли бил, пестицид ли бил, циклон Б, од кој што 5 милиони луѓе умреле во гасните комори. Е, во тоа време не се водела само војната на копно, се водела на море. Зошто Англија Хитлер не можел да ја поради островската географска значи положба, не можел да ја освои така лесно. Англија ја изолирал, морало помош да му доаѓа на англичаните од Америка. Тој направил систем на подморници, сигурно сте го гледале, тој чопорот на подморници, кој што сите бродови со суплементи ги пресретнували уште на средина на Атлантикот, сето пекол ги правил. Не можело ништо да стигне од, значи, за основни потреби за храна англичаните ќе изумреле. Нормално, имале американците адвансни технологии кои што можеле да следат таму, подморници ги следеле сигналите, ги фајкале сигналите, ама Хитлер измислил, односно неговите пајташи таму, чираци, извонредна машина, енигма, кодирана машина кај која што буквата У, да речиме во, не знам таму, во некој збор што има со 10 букви и буквата У каде што се најдува на прво и на четврто место, таа има различно значење. Сито било со различни значења сите букви во зборовите, никако не можеле да декодираат, морале да фатат жива подморница. Жива, мислам, некоја расипана, за да ја земат таа машината енигма. Сигурно го знаете тој филм со Джон Бон Джови у 571, кај Бахамите некоја германска се расипала, па ја нашле машината енигма и после дошло од декодирањето. Како се тоа да се декодира? Значи, Алан Туринг во суштина направил прв компјутер кој што понатаму овозможил да се дешифрираат пораките од енигмите и јапонските и германските подморници да се пресретнуваат, затоа што веќе знаеле каде одат, какви наредби имаат. На таков начин, значи, огромен број на животи се спасиле. Можел без проблем за физика да добие Нобелова награда. Ова се првите компјутери без кои што понатаму не бил возможен животот, како што е денеска. Меѓутоа не добил затоа што бил деклариран хомосексуалец, а за тоа време знаете како било. Ова е еден од нашите простори, Никола Тесла, така, србин, кој што сите си го присвојуваат исто како мајка Тереза. Мајка Тереза, знаете, Нобелова награда за мир има добиено, родена е во Скопје во 1913. Скопје тогаш бил под Призренска управа во Отоманска империја, била католичка албанка, живеела во Индија, 70 земји си ја присвојуваат. Исто и ние и се гордееме на сето, но тоа Скопјанката мајка Тереза, македонката не можеме да кажеме, најверојатно држава тогаш Македонија немал. Така, работел нормално во Америка, Никола Тесла, шо му должиме? Се му должиме него. Значи, на изменична струја, флуоресцентна светлина, ласерска светлина, бежична електрична енергија, далечинско управување, исто тоа, сателитска и интерпланетарна комуникација, тука Микили може да се убаци слободно, значи, во овој дел. 700 патенти, исто така, се кажува дека бил посветен на науката до огромни граници и се само кастрирал. Не, значи нема врска сето тоа. Тој бил на целибат, цел живот, може би не сакал ни да помислува на жени или немал време, ама умрел Никола Тесла ниту со Нобелова награда 1913, мислам дека е еднаш е предложен за Нобелова награда, не ја добил. А гледајте што све останало од него. Умрел како најсиромашниот, најосамениот човек на светот во некој мотел, како нешто е ловец на патот за кавадарци од према Прилеп. Што да ви кажувам? Значи, тоа е иронијата. Е, ова е човекот кој што направи револуција, кој што смени диктатори, кој што ни го направи животов таков како што е. Тим Бенсли,
World Wide Web, така? Значи тој работел во ЦЕРН, тоа е голема лабораторија во Женева на НАСА, каде што му требало мрежување, користење на сите податоци, на сите учесници во големите експерименти. Секој денеска, секоја втора година, која се добива Нобелова награда за физика, е поврзана со ЦЕРН. Значи, овај гениалец, се уште жив британец, таму направил денеска да видиме тоа што сне, информацијата да се шири со огромна брзина. Пред 20 години, кога немаше интернет, па ти да требаше, за да најдеш позиција некаде, да одиш гула писмоносец да прајчаш, па да ти се врати со гула писмоносец одговорот, па трудот да го публикуваш кој знае каде, па што да ви кажувам, ништо од ова немаше. Диктаторишта колку се сменија само преку социјалните мрежи, што директно тој ги овозможува. Дали Гадафи, дали, не знам, Садам Хусейн, па и на други места и во Европа, некаде и уште ќе биде. Меѓутоа, ние зедоја инвентивноста, придобивките се огромни да се разбереме. Она креативноста, онај на детскиот ентузијазам веќе го немаме. Тоа е, за жал, последицата на сето ова. Немаме одење во недела на досадни ручеци кај бабите, сите типкаме лайкови и срцинја лавови, наместо да земеме да играме куцкамен, ама па од друга страна, па овај директно со нашиве хакери од Велес, ја склопчија Хилари Клинтон, Трамп преседател го направија. Значи, тоа се само некои од придобивките. Ама, генерално овие придобивки, значи, се огромни. Овие се главно физика, така, до сега што ги кажавме. Ова е од медицината, Раймонд Дамадијан. Значи, ова е таткото на магнетната резонанца. Техника без која што денеска не може да се замисли медицината. Неинвазивна диагностичка метода на мекото ткиво со извонредна прецизност. Не добил Нобелова награда, не бил ни номиниран, затоа што бил високо религиозен човек, а религијата и науката се секогаш на различни страни. Секогаш се на Отц. Така да тоа е најверојатно причината, мада тој никогаш не ни сакал сето тоа да го кажува, ги заборавивме жените. Кај се жените? Ги нема и овде ка денеска, само 5-6 мажи сне. Зошто е тоа работата? Јас подолго или пократко, во текот на мојата кариера, сум престојувал најмалку на 20 универзитети во светот. Значи, пократко се смета 2 недели до 4 години, најдолгото. Во сите истражувачки групи каде што сум бил, 70% од истражувачите биле жени. Многу ретко биле лидери. И мене секогаш ми било чудно, зошто од 892 Нобелови награди индивидуални, само 48 досега се на жени. Односно 47, затоа што Марија Кири има 2 пати добиено, еднаш 1903 за физика, после 1912 за хемија. Гледате, во 1903 Марија Кири, кога фајчала радиум, полониум изолирала, неутрони со раце фајчала, кај нас овдека дизајнирали трешово топче, безтрзајно. И затоа, секогаш ќе биде таа разлика помеѓу тој развиен свет и овај нашиот. И ние уште не може би на тоа ниво. Никогаш нема да излеземе. Ние дискутираме овдека за чосиња, за мосиња, за не знам што, ние за наука никогаш не дискутираме. Зошто чосето, кој бил чосето, од кај излезе, па пред судот им го наместија. Тоа е исто како по 100 години, не дај Боже да се случеше, Игор Јук со овој трзај за драката да го стават на... То злудило е. А за наука никој не се интересира. Што е проблемот со жените? Многу пати сум размислувал зошто толку малку добиваат. Не се... Значи, еманципација сега огромна има. Има она што можам да го видам јас од моје лично искуство, кај ни... Преголем страф има и премногу се прецизни. Во науката треба да си многу често лаш, смртски лаш. Да не се плашиш. Нема, кажените го, нема тој некој X фактор. Тие 100 пати нешто ќе го премерат за да бидат сигурни, а овај мажов само со очи ќе го види, веќе ќе му е пресмета параметарот што треба да го види, без мерење.
од 100.000 лаги ќе има една вистина, ама од таа вистина човештвото зависи. Е, тој фактор најверојатно го немаат жените. Ова се некои што ги издвоив, што имаат огромни придоноси, а не добиле Нобелова награда. Ова јас ти кажа Лиза Майтнер за нуклеарната физија, имаат добијано незините ментори, таа од 1939 до 1965, 29 пати е номинирана, никогаш не доби Нобелова награда за физика, 68 почина, после веќе не ни можеше. Вера Рубинова има презиме како моево име, ама друго е името. Умре пред десетина месеци, ова е откри црната материја, она материја што во суштина недостасува во универзумов после сите пресметки, како ја пресметуваат име, не ми е јасно. Извонреден, брилијантен физичар, омилен научник на Обама му беше. И ова е Ирка Жозелин Бел, која што ги откри пулсарите уште кога беше постдокторант или може би уште на докторските студии. Значи, меѓутоа сите незините менторите се изредува, ја добија Нобеловата награда, не и таа. Инаку во физиката само две имаат Нобелова награда. Добијано Марија Кири, заборав втората, како се вика, 63-та година, последна е сето тоа. Во хемијата имаат пет Марија Кири, черка Ирена Склодовска Кири и уште три други. Во медицината има нешто и има во најмногу кај литературата и кај мир жени, меѓутоа тоа е 5% од вкупниот број на добитници на Нобелова награда. Ништо. И морате да се борите, и морате да лажите, како овие. Еве пак има сега некои што добиле Нобелова награда, ако ве прашаат и ако ги прашате нив, зошто добиле ве, пријателе? Ова е Ал Гор. Ова и беше државен секретар на Бил Клинтон, значи до 2000-та година, потоа го кандидира со Буш 99-та година на изборите за председател, изгуби пак од Буш, не спроведува македонско сценарија, тогаш Тачи не го прашаа како се прави со повеќе гласови да добиеш председателство, изгуби исто како Хилари, се шеташе низ Белата куќа и 8 години низ тоа овалните соби кога Моника Левински беше главна, сигурно знаете. Која? Овој доби Нобелова награда за PowerPoint презентации како да ја спасел земјата од глобалното затоплување, тоа професорот, ректорот Боев тоа кажуваше и му рекоја супер Нобелова награда за мир. Одлично. Овој пак минатет пред 2 години кажував за теоријата за Биг Бен, шо доби Нобелова награда за физика за неговата теорија, меѓутоа се постави дека е лажна, Джон Кромвел. Значи, лажирал податоци добиени од сателитите, си доби, па после тоа му е одземаја, па не признава уште работи во НАСА, затоа што неговата филозофија е се уште интересна за новите генерации, и тоа се случува 2007 година, овие тројцава, да им ги пратиш директно, се фатиме, значи, не освен Обама, и Катица Јанева, и директно да ги затворат. Европска унија доби Нобелова награда Баросо, Мартин Шулц и овој не му го знам името како беше, не знам зошто. После сето ова што се случува во Европа, сите неправди, посебно на овие простори. Обама исто доби првата година, уште не влезен во офисот, доби во Белата куќа Нобелова награда. И тој не знае зошто. А овој Хенри Кисинџер, не го знаете по старата, по возрастната генерација го знаем и ја не го памтам, воен злосторник, чист. Значи, тој министер за надворешни работи, кој што ја иницирал војната во, еден од иницијаторите и подржавите на војната во Виетнам, после тоа кажувал сите овие што се милитарциве, војни велиса се тешки будали и специјалки, и на крајот доби Нобелова награда за мир. Исто и Јасер Арафат која добија, значи Ицак Рабин. Да не ви кажувам, ќе се нервирам само ако почнам да ви кажувам колку ги има такви. Кај ќе оди науката на крај и кон шо ќе биде насочена? Нема да биде насочена кон тоа како ќе живееме, току дали ќе преживееме. Еве професорот Боев не утеши дека наредните 13 милиони години можиме. Сонцето ќе свети уште тогаш. Меѓутоа има други проблеми. Има проблеми од вакви будали. Овие ексцентрични будали се повеќе и повеќе ги има. Овие мислат дека животов и светов е Твитер. Сега јас ќе ти закачам една нуклеарка, јас тебе ќе ти бувнам една хидрогенка.
како за сликчиња разменување да зборуваат, заедно со Путин, со Латас и со Иван Исцелител. Меѓутоа, самите ние, самите ќе си доведеме проблеми, ќе си ги направиме од далчност. Овој процес никогаш нема да запре кај нас. Да не мислиме дека Шилегов сега откако ќе ги исчисти улиците и готово ќе се симни загадувањето во Скопје од 500 на 470. Ова е последица на две работи. Единствено е тоа најбезбедно гориво во моментов и загадувањето е неминовно, загревањето глобално е неминовно. Другата опција е онаа претходната на нуклеарна енергија, која што може би е најчиста, меѓутоа оние будали некоја ќе му дадиш нуклеарна енергија и замислете што ќе се случува. Ова е поопасното. Живееме во доба кај што вирусите ќе напаѓаат, ќе убиваат, епидемии, ќе има пандемии, се повеќе и повеќе. Затоа што сето е генетски мутирано, модифицирано, лекарствата што ги добиваме, што ги имаме, веќе не се ефикасни. Гледате ебола, пола Африка може да ја скини и око да не ја трепне. Исто со зика вируси, кој знае колку други ќе излезат секој дневно. Значи, ќе биде насочено науката кон дизајнирање на лекови брзо, каде што е тоа интердисциплинарна наука, каде што ќе имате доктори, каде што ќе имате фармацевти, хемичари, биолози, агрономи, сите ќе мора биоинформатичари да работат како да дизајнираат лек за даден вирус. Ова е исто така нешто што ќе оди во иднина. Нови материјали дизајн, кои што ќе имаат одлична електрична спроводливост, мала резистивност, флексибилност за некои, за некои такви, веќе се добиени Нобелови награди за фулеренот C60, тој, значи, модификацијата алотропска на јаглеродот, кој што е катализатор и примена има од градежништво, медицина, фармација, секаде. Ова е графенот, нешто што во иднина има многу слични такви својства. Овие материјали исто се такви кои што ќе помогнат во подобрувањето на квалитетот на животот. Наноматериалите, материјалите на нанодимензии, скоро на молекуларни димензии, покажуваат многу различни својства од оние што ги имаме на микро. Тоа е веќе етаблирано дека наноматериалите можат да се применуваат секаде. Што останува, има уште многу да ви кажувам, да скратиме, што останува на крајот се два големи предизвици. Едниот е теоријата на Миленко, дали земјата е рамна плоча, а вториот е Ацо Рембрандт, никад чувен, сигурно и вие не сте чувале, кој што кажа дека ние сме биле апатични овдека во Македонија тоа пред еден месец, дека не сме излегувале на гласали, дека не сме можеле да видиме што е добро, што е лошо да разликуваме, затоа што американците со алуминиум не запрскувале. Господа чува и да брани. Тие се, овие луѓе, замислете се, opinion makers во Македонија. Овие креираат јавно мислење. Што да ви кажам? Многу често ме прашуваат, завршувам тука уште две минути, дали Македонија има потенцијални Нобеловци. Четворица јас што ги знам, има. Двајца се тука во Македонија, двајца се надвор од Македонија. Што потенцијално можат да бидат. А она што сакам на крајот да ви го кажам е следното. Не се занимавајте со наука доколку не ја сакате. Нема пари во незе. Има многу работа. Ама има многу предизвици, многу мислење, многу интересни, многу убави работи. Ако евентуално среќата ве послужи, можете и до многу пари да дојдите. Ама тоа не е предизвикот. Предизвик е кога ќе решиш некој проблем, кога на некого животот ќе му го олесниш. Кога некој ќе ти кажи фала, како на докториве што му кажуваат, и кога ќе видиш солзи во очите, а знаеш дека е тоа нешто твое. Тоа не иди интенционално со намера. Тоа доаѓа секогаш случајно. Во 90% случајно. Овдека имаме представници од Академијата и денеска баш се радувам што ги гледам тука. И сакам една порака на крајот и до нив да упатам. Професори, отворете ја Академијата за нови луѓе. Отворете ја за млади. Овдека во ова
сала, има двајца кои што веднаш можат да лезат во академијата. И професорот Боев, и професорот Стафилов. Ама има во Македонија и надвор од незе. Гениални луѓе, како Љупчо Пејов, Иван Богески, Мирко Трајковски, со кои што ние се гордееме. Тие луѓе се оние кои што ќе донесат линкови кои што ќе направат, како надворешни проекти, од тие проекти кои што студентите ќе се финансираат, затоа што државата дава, знаете колку годишно за наука? 1 милион долари, директно во науката. Јас таму кај што сум во групата, мојот газда, значи професор, има само за лабораторијата 8 милиони евра. И сега вие спомедувате наука во Македонија. Ако не се отвориме, ако не направиме една симбиоза со сето тоа што го имаме надвор, да помогнат сите, ништо ни на од наука ќе нема. Само некој ентузијазам. Може би малку повеќе ве задржав. Извинете, ви благодарам за вниманието и фала многу. Професоре, благодарам на ово многу интересно излагање. Морам да забележам еден сериозен пропуст имавте. Го нема тука Цацко Коропишки.